Кајмакот го собираат трговците и откупувачите, обвинуваат сточарите. Производството на млеко во државата постојано се намалува поради ниските откупни цени, кои во моментов се движат од 30 до 34 денари за литар предадено млеко, а сточарите ги продаваат кравите бидејќи трошоците им се поголеми од добивката. И додека млекото, сирењето, кашкавало, турдата и другите млечни производи постојано поскапуваат, откупната цена на млекото останува речиси иста, тврди подпредседателот на Асоцијацијата на земјоделци Гоце Серафимов. А не може они го направи едно кило сирење или едно кило кашкавал 500, 600, 700 денара, а млекото е 31-2 денара, 33 денара. Откупната цена не ја диктира ли држава, тоа ја диктират откупувачите. Може не е задоволително за тоа што они го откупуват млекото, да речеме, по 32-3 денара, а крајните производи ги дават долу поскап. Но тука малку има дисбаланс, само тоа со се е така, не само со млекото. И додека сточарите се жалат на ниската откупна цена на млекото, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Лјупчо Николовски се пофали дека производителите на млеко деновиве ќе ги добијат за останатите субвенции од изминатата 2022, но и дека ќе им бидат исплатени 30% од субвенциите за тековната 2023. Сите тие средства ќе бидат насочени кон две категории, односно до исплата на сточарите во поглед на предадено млеко и второ, реализација на она што го започнавме, тоа е нов модел на субвенционирање, каде што до крајот на годината, за прв пат, ова историска година, 30% од субвенциите ќе бидат исплатени во ова календарска година за тековната година, односно за сите оние кои што пријавија субвенции во рокот кој што беше мај и јуни. Тоа ќе се случи за прв пат, за да ги имаат навремено средствата за може да инвестираат во следната сезона. Инаку, се уште не исплатените субвенции за литар предадено млеко за претходната година, ако и требало да им бидат исплатени до крајот на минатата година, е една од главните причини да македонскиот сточен фонд постојано се намалува, а голем дел од традиционалните сточари масовно го напуштаат овој бизнис, бидејќи високата инфлација секојдневно си го зема данокот.